Економијата, трговијата, земјоделието, јавното здравје, транспортот се областите во кои се нотира напредување на Македонија во овогодинешниот извештај на Европската комисија. Економијата очекувано доби добри оценки, имајќи предвид дека ова е област на која владата стави особен акцент во изминатиот период со цел да се подобрат условите за живот на граѓаните. Во делот посветен на слободно движење на стоки, комисијата позитивно го оцени зголемениот број на инспекции на пазарот и усвојувањето на европските стандарди. Македонија според извештајот има напредок и во делот на политиката на конкуренција преку усвојување на насоки за сузбивање на картелите во јавните набавки. Комисијата напредок бележи во делот на поглавјето 28 кое се однесува на јавното здравје. Во овој дел се наведува дека се воведени мобилните и руралните аптеки и донесени се мерки за намалување на цената на лековите и има засилен надзор на антибиотиците. Во овој дел се нотира и воведувањето на поливалентните вакцини и системот за брзо предупредување за заразни болести. Во делот на земјоделството и руралниот развој напредокот се должи на преземање значајни чекори за решавање на главните прашања за спроведување на ИПАРД програмата 2014-2020. Остварен е напредок во делот на органското земјоделство и политиката за заштита на квалитетот. Напредок има и во делот на безбедноста на храната, ветеринарната и фитосанитарната политика, рибарството, транспортната политика, енергетиката. Поради отворањето на пазарот за природен газ, предпријатијата и индустријската политика, трансевропски мрежи, живот на средина и климатски промени и заштита на потрошувачите. Во делот на борбата против корупцијата во извештајот се наведува дека нема напредок или пак има назадување, како и тоа дека се потребни итни реформи. Комисијата повикува на подобрување на политичкиот диалог, заштитата на основните права, како и повеќе административни реформи. Извештајот вчера им беше предаден на македонските власти. Премиерот Никола Груевски порача дека владата темелно ќе го анализира извештајот. Забелешките и препораките ќе представуваат патока за следните чекори на Македонија. Но Груевски додаде дека граѓаните ја даваат најдобрата оценка на избори. Република Македонија очекува датум за преговори и отклучување на интегративните процеси, кои ќе биде заслужена верификација на се она што досега е направено и што ќе се направи. На нашиот народ му е јасно се и нема никаква потреба од дополнителни објаснувања за се она што се случува. Негативни критики и забелешки за назадување има и во извештаите на соседните земји во истите области како и во Македонија. Во Албанија се бараат итни реформи во судството, заштита на основните човекови права, поголем политички диалог, поголема имплементација на законите во однос на слободата на изразување. Од Србија се бара економски и структурни реформи, добро економско управување, се забележува и распространета корупција. Во Босна и Херцеговина комисијата бара усогласаност на уставот со Европската конвенција за човекови права, засилена борба против организираниот криминал, а за Црна Гора, која изминатиот период се соочуваше со масовни протести, има мал дел забелешки и се бара зајакнување на борбата против корупцијата и организираниот криминал.